Драги гледачи, добар ден. Добро дојдовте во најновото издание Нови наши ваш демократски импулс. Јас сум вашиот водител и уредник Трајче Китановски, а денеска ќе имаме кандидат за градоначалник на општина Прилеп. Специјално издание заради тоа што ќе имаме во низа повеќе луѓе кои се од партијата Демократи, кандидати за градоначалници и советници. Денеска со нас е господјата Јасминка Стојковска, кандидат за градоначалник на општина Прилеп. Добре дојде и чувствувај се како дома во наше студио. Благодарам на поканата, на презентацијата и ќе видиме. Најнапред би сакал да ве запрашам да се представите збор за вас, да ми кажете за да ве запознаат и оние прилепчани што не ве знаат. Така. Па тогаш да ги поздравам најпрво и нив, моите сограѓани. И вака, како што кажавте, јас сум Јасминка Стојковска од Прилеп, мајка, жена, баба, активист за човекови права, дизајнер, уметник. Мојата животна борба со ретка болест ме насочи да ги застапувам оние најранливите, оние најчесто заборавени од системот. И точно таа е причината за која денес сум овде, заради што се кандидирав како градоначалник, затоа што пробувајќи со моето здружение, нашето здружение, мојот редок свет да постигнеме нешто, најдувавме многу бариери, препреки од институциите. Се надевам дека на овој начин ќе можам да сторам нешто повеќе за тоа. А кога зборувам за моето образование, имам позадина во економијата, мода, дизајн, уметност и секо оние во светот и во Македонија, мојата работа е препозната како работа креативна врска меѓу креацијата и хуманоста. Вреди да се спомне дека вие сте претседател на Сдружение за лица со ретки болести и попречености. Токму и вие имате една таква болест. Може да ни објасните повеќе ако сакате. Секако. Долги години од мала сум била болна, болешлива дете, да речам израснато по болниците. Меѓутоа за прв пат почнав 19-20 години да се јавуваат некои проблеми. Најпрво се насочија дека тоа е сето од тироидната жлезда, како струма дифуза, така беше заведена на мој 21 година, почнав да користам лекови за тироидна жлезда. Меѓутоа, со тек на време се воспостави дека тие симптоми одат на друга страна, сосема друга страна, почнав да чувствувам главоболки ужасни, веќе ништо не ме собира нозе, 2-3 броја на чевли, раце, прстени, заби, имам 9 интервенции на забалата. И во Македонија побарав помош на клиника за ендокринологија, овде бев здрава, како и денес за овој систем сум здрава личност. Така да моите корени, мислам, јас сум потекнувам од мешавито семејство, Србинка и македонец, имам војко во Словенија и заради тоа заминав во Словенија, војко ми гледа дека не сум добра, вика иди таму уште од врата ме препознаја, вика докторката имаш ти акромегалија, за овој систем јас правев магнетни резонанци, се појави некој тумор на таа хипофиза, вика дека е инцидентно нешто се случило, ама во Словенија потврдија диагнозата, 2003 сум оперирана, 2004 на контрола во Словенија ме упатија поради проблеми со коски зглобови, да се упати на ИПК, јас до ден денеска за овој систем сум здрава личност, без ниту 1%, последно
поднесов за на инвалидска комисија за инвалидска пензија пред сега имам некоја жалба или сум одбијана. Значи јас за овој систем дополнително сум преживеана од рак на бешика канцер 2022, од лани, може било подолго, лани откриена парализа на десно стопало од кичмата и јас веќе немам дел од хипофиза. Тоа е невидлив хендикеп, а веќе сум и видливо хендикепирана. Можете да забележите дека јас имам проблем во движењето. Да, дојдовте со бастун. Не само со бастун, значи имам пајџа, не сум стабилна, имам може некогаш потреба, многу често се движам со помагала. Инвалидска количка или ролатор или такви нешта, ми треба некој покрај мене некогаш. Имам додатни многу диагнози, ама за системот сум здрава личност. Вие за системот се здрава личност, Да. агромегалија спомнавте. Да. Може да објасните за нашите гледачи што поточно подразбира оваа болест? Акромегалијата е болест која е најчесто предизвикана од тумор на хипофиза. Хипофизата е мозочна жлезда која ги лачи сите хормони и која им дава наредби на сите жлезди со внатрешно лачење, на панкреас, на надбубрежна жлезда, тироидна жлезда, млечни жлезди, тести, машките, женски органи и сето тоа. А јас имав тумор, фактички акромегалијата е дека туморот ги опфатил тие клетки што се кај на хипофизата што лачат хормон за раст. Сега накратко и најлесно, како јас тоа го презентирам и го објаснувам. Едно бебе имаме и треба да порасне во возрасен човек. Секоја една клетка се активира. Не може дете, бебе да порасне во возрасен човек да нема промени на секоја клетка. А тоа сето оди така, цел живот сега хормонот за раст варира. Во еден период кога е најмало бебето, е висок, за брзо расти, нели, до година, после стагнира едно време, се намалува хормонот за раст, во пубертет расти, најмногу растат децата, така, пајџа, бремена жена една, носи плод во себе, што нормално треба тој да порасни. Исто така и тогаш хормонот за раст се активира за да расти плодот и можете вие да визуелно да видите дека една бремена жена може се разубавува, ама носот, ушите, некои детали во лицето дека не се менуваат, што потоа после се враќа, например, на она нормалната кој се врата, да, нормалниот лик со нормалните вредности. Сега, кога имаме тумор на хипофиза, тој циклус не стопира, но жлездата лачи премногу тие клетки хормон за раст и вие кога не треба растите и растите, не растите во висина веќе, ако продолжи растењето поврзано со пубертетот, тогаш е гигантизам. Некогаш сме учеле джин или джудже. Да. А ова е сосема различно, значи еден период стагнирало и сега е под дејство на туморот се активира и со таа активност вие растите. Меѓутоа не растите во висина, растат, се окопчуваат зглобовите, се расти черепот, главата, менувате капа, број на прстени рацете, си ги чувствувате груби.
проблеми со главата. Никој не знае колку, например, јас никогаш нема коскеното ткиво, ме нема снимено некој колку коскеното, и не знам дали во светот се испитува, колку направило штетување самиот притисок што растеле коските, затоа што ако смениш капа, ако черепот ти пораснал, ако коската пораснала, тој притиска на мозокот. Ви имате проблем, нон-стоп главоболки. Така. Живејте, значи, ова е живот, болен живот, со постојани болки во коски, во сите, и се пореметува дополнително и сите органи. Тука постои спланхомегалија. Тоа е пак болест која како ги зголемува внатрешните органи. Едно срце може да порасне во акромегалија тродупло. Еден бубрек и сите внатре органи. Вие замислете кај одат тие органи кај ќе бидат во вашиот организам. Така. И Пореметување. Комплетно на сето внатрешно не е толку видливо. Да, јас се препознавам, не сум таја. Време ми требаше да се навикнам на мојот нов лик. Разбирате, промени, тотални промени на мојот лик, а сега време ми треба, еве, и со парализа да се навикнам, ама борбата е таја. Сега, точно тоа ме наведе, значи јас уште не се ни знаеше, 2008 се некаде, мислам дека на веќе има меѓународен ден воспоставено на лица со ретки болести. Тогаш и не се знаеше, јас сум 2003-та, кажав, оперирана и јас не знаев што ми се случува. После тоа се насочив ова да го поврзам со Сдруженијето, да работам точно за да едуцирам луѓе дека постојат ретки болести. Вие оформивте Сдружение? Најпрво работев и сама, не ни се знаеше, викам, сега има во светот и Сдруженија, има Еврордис, Европска организација на ретки болести, каде нашето Сдружение е една од членките. Така. Тогаш, тоа е 2008, јас работев, почнав да работам, да едуцирам. Зошто велам дека почнав да работам? Затоа што јас имав проблем во Македонија за системот Бевздрава, за докторите Бевздрава на ендокринологија. Мене ми се викаше, ако се обседниш од болеста, ти ќе завршиш до психијатар. И јас почнав да учам медицина. Дополнително на она што наведов дека како мои квалитети и вредности што сум ги учела, ги работам, ретките болести ми приуштија да се стекнам сознаење во здравство, социјала и правда. За да можам некому да помогнам, морам да ги откријам недостатоците на системот и да влијаам да се променат. Како можеме да помогнеме на оние најранливите кои што најчесто и самите се кријат, а од друга страна и не ги препознава ни системот. Ние во Македонија имаме регистар на ретки болести, да ви кажам податок, за кој се борам со години да биде како треба. Затоа што во тој регистар годинава на 29 февруар е Меѓународен ден на лица со ретки болести по пречености. Во светот можам да кажам дека од 5 до 10-12% зависи која држава прифаќа дека има од нивното на популација процент на лица со ретки болести, да. Меѓутоа во Македонија во регистарот на ретки болести на 1.800.000 ние имаме само 960 пациенти кои се регистрирани во регистар на ретки болести. Тоа е 0,0, да. А инаку, еве, просек 5 да го земиме, значи ние ќе имаме 90.000 на 1.800.000. И сите оние кои ги викаме лица со попреченост, вие не можете да видите секојдневно. Заради да објаснам подобро, ќе ви кажам дефиницијата дека 1 на 2.000 жители, ако има некоја болест, тоа е лице со ретка болест. Има лице, лани имаше деца, 2, кои се нулта.
први во светот со некоја болест. Ама има и на милион. Ама глобално дефиницијата еден е на 2000 жители. Што значи дека сите деца, лица кои ги гледаме со попреченост, со посебни потреби, па и делови од аутизмот има гранки. Аутизмот исто спаѓа во Даунов синдром. Има 5% од раковите, или месец октомври, кој е месец на канцер, да кажеме дека 5% од раковите, од канцерите се ретки. Така да големо, ние ретки болести се 7.000 различни ретки болести, а може и повеќе, и ние сме многу различни, но исти во борбата. Добро пресавување, би рекол, стварно едно исцрпно, стварно имаше што се слушне. Не знам зошто, еве, вашата болест не ја препознаваат како ретка болест. Може би имате дека не позната? Препозната е како ретка болест во светот. Има кодирање, точно кодирање, во светот има орфан систем по кодови. Секоја ретка болест си има орфан код, мојата ретка болест е 22. Пишете акромегалија, отворите Орфанет, најлесно е, секој може да си провери диагнозата. Ако веќе ви е поставена добра диагнозата и ќе проверите. Ако е ретка, ќе ви кажат дури каде се истражува. Многу е интересно тоа сега да се примени, затоа што сега со интернетов можете да најдете и точно каде да го упатите пациентот, ме разбирате, каде се истражува за некоја болест, специјални установи, истражувачки центри. Кај нас ги нема. Така. Ние научни установи нема, за жал. Би сакал малку да поразговараме пред да преминеме на политиката и на главната тема за која што сте вие тука и за вашето дело, зашто спомнавте уметник, вашето дело Предизвиците на мојот редок свет. Ова е книгата која ми рековте ќе ми ја подарите. Да. Зашто поточно станува збор оваа Во книга? книгата, некој мислат дека е тоа автобиографска книга, меѓутоа, кога се разболев, јас имав моја мини фабрика со трикотажа, не знам дали нагласив што работам, реков дека сум дизајнер на трикотажа, прецизно наплетена, машински плетена гардероба. Меѓутоа, тоа не значи дека не дизајнирам и текстил, нормален текстил. И така, од мој 23-4 години почнав, тоа е љубов кон уметноста, кон дизајнот. Кога бев мала си имав една мала барбика и ако дојдам кај вас на гости, прво ќе ви речам, однесете ме кај некоја кројачка да ми дај парчиња, ако не ми дајте кошулата ќе ви ја сошијам. Тоа беше таа љубов сакав да искористам и да го работам на што навистина го сакам, затоа реков економија учев, меѓутоа не е сега бев после тоа јапонците препознаја, купив од јапонска фирма Silverit машини за плетење и тие препознаја мојата креативност, работа, јапонците ценат квалитет. Нема партија, нема врска, нема ништо. Може само да те насочат добар си и да ти дадат, може да ти дадат колку што треба и не треба и да инвестираат во тебе. Така да јас ја искористив таа можност, тие видоја нешто во мене и рекоја ти ќе бидеш представник за Македонија за машини за плетење, Silverit машини за плетење. Добив обуки кои денес жалам што немам каде да ги пренесам. Точно молев да има, побарав од јапонска амбасада да одобрат машини за плетење, барем во текстилните по 1-2 часа, затоа што не она јас на албатски се научив, туку точно тие ме обучија да бидам и презентер на тие машини, да бидам монтер. Вие ако купите машина, некој мора да ја монтира,
ако ви се расипи да ја сервисира, значи еден технолошки факултет научив за да можам да работам Така. со нив. Не, она немам кај да го пренесам моето знаење. Веќе и се откажав на некој начин, не се откажав, а плетев, па во светот плетев за светски дизајнери, скапи парчиња, да ви кажам некој, податок дека Шакира има носено мој со реси. Браво. Да. И изработки од кашмир, свила, преубава, скапи, 2-3 фунти еден фустан. Убави работи. Но книгата ваша? А книгата ваша, моја, кога престанав да работам, кога се разболев, имав 2 години некои боледување и после 4 ми дадоа 4 сати скратено работно време, ама не успевав да да бодам јас некоја фирма, да обезбедам за вработените плата, да направам дизајн на некое парче. То сето напор беше, кажувам дека оперирана сум од главата, време, јас не излегов на сонце, на ветар, на тие работи. И дома седев, се случи, не можев да водам фирмата, ја затворив. Се затвори фирмата, после тоа веќе 4 сати никаде не важеше. Сплет на околности, имам 2 черки, едната мала се омажи, зетчето почина од аневризма, имам внук посмрче родена, черката беше супер ученик и учеше во Битол од Прилеп, секој ден патуваше во Битол и морав да се нафатам за 4-та година да заврши. Фармација во Битола немаше тогаш, фармација во Прилеп немаше задолжително средно училиште, јас плаќав пат. Во меѓувреме се разведов, сплет на околности, децата ми ги додадија мене, јас бев многу здрава, наместо јас да имам некој асистент покрај мене во ова држава, јас бев фактички си ги гледав своите деца сама, ама со сплет на околности добив и внуче. И мене велам, јас сум мајка, жена, мајка и баба. На 3 внуци и го имам целото богатство. Најголемото богатство во светот. Нема поголемо богатство од децата. Го чував внук ми, за да оди черката на работа, пошто почина зетот мораше да се социализира, ја тера да оди на стажирање, да почне во аптека да работи, па се запише на факултет радиолошки технолог, заврши и сето тоа време јас морав дете да гледам, внукот имаше детска астма и не може да работам и така, нешто подработував, немав право со 3 деца на социјална помош и што се случи, во еден момент викам некаде морам да заминам, сите се прами пак, знаеш како, деца, сите не сте благодарни, не сум била и ни јас благодарна на родителите, се нешто викам јас, че одам усвет да видам како. И има една комшивка и вика сега се запишува да ода Украина во странска инвестиција, која беше на големо најавувана и јас, пошто работев со странци, со јапонци, сега си викам супер, не ова работа, не имав работа со македонци, се не давав на македонци ни мои изработки плетени, затоа што обавезно черчема остај на консигнација, викам ти кој ќе одиш Турција или Грција или да набавиш роба, да бараш консигнација, тоа е нашиот стил. И отидов во Украина 3 месеци на обука преку Гентерм. Инспирација се тие 3 месеци во Гентерм. На книгата. Многу фино, детално објаснато морам да посочам. Малку да поразговараме малку повеќе за политиката, веќе е време. Секако, да. Која беше вашата мотивација? Што е мотивираше да влезете во трка за градоначалник на Прилеп?
Вака. Мотивот е едноставен и од се тоа што го кажав, се гледа. Да бидам застапник, блиска до граѓаните, посебно до оние маргинализирани, заборавени од системот. Секако, граѓаните сакаат еден убав, чист, здрав, прилеп, младите да не заминат од државата, од градот. Прилеп е, речи си, пуст град, го викаат народот град на духови. За жал. Еден град херој, нели е жално да го наречеме град на духови. Така да има многу. Македонија според светски истражувања, нели, е една од најголемите, највисоко котирани земји за сиромаштија, така да сиромаштијата е на високо ниво, значи имаме високо ниво на заборавени луѓе од системот. Граѓани, сограѓани, мои прилепчани. Нели заслужуваат шанса? Заслужуваат шанса сите. Така? И вие младите да останете овде и да бидете горди што се сте македонци. Би се бореле младите да ги задржате во Прилеп? Секако, да. Кои се основните принципи врз кои се заснува вашата личност, кои ги поседувате вие како еден човек и како еден политичар? Зашто луѓето би гласале? Затоа моите принципи се дека еден човек, вредноста на еден човек се мери според неговата честност и човечност. Се разбира, тука би ја додала и транспарентноста, нели? И така да во мојата, ако добиам шанса, ако во мене препознат моите прилепчани, добар кандидат, добар градоначалник, секогаш тие ќе бидат на прво место. Јас никогаш нема да се борам за поединци, за челници, но за граѓаните од градот Прилеп, за моите сограѓани. Така. Зошто демократи, зошто партијата демократи, како се случи соработка со оваа партија? Не знам како се случи точно да кажам. Некако, ете, може и јас привлекувам доста давам критики на социјалните мрежи. Ете и тоа да потенцирам дека причина, ако ме прашувате, и една од причините зошто се кандидирав за градоначалник. Кажав дека најавив со тоа што не ми дадоја инвалидска пензија, меѓутоа тоа нема никаква врска, да кажам. Но мотивот е што години наназад, еве таа книга е издадена 2020, многу предвреме е пишувана. Јас години наназад зборувам и критикувам некој систем. А сега, преку демократи, добив шанса да пробам, не да пробам, ќе се борам да направам нешто повеќе, оние критики да ги исправам, затоа што јас самата ќе си бидам контрадикторна и утре нема да имам право да критикувам ако не сум пробала нешто да поправам. Гледам во вас некаква одлучност. Да. Одлучни сте. Одлучна сум. Одлучна сум, затоа што губам јас верба во системот, губат младите верба во системот, јас многу деца што ги застапував со ретки болести заминаа од државата, ако ништо друго се преселија родителите во Скопје за поубава шанса. Децата нас ни се лекуваат преку донации. Не можам докторите полагаат заклетва за да биде тајна вашата болест, а секој втор пост на Facebook и на социјални мрежи вие на некое дете гледате слика од кој како го штитиме од тоја болест, да го градиме. Точно на тапета го ставаме болното дете за да донираме. Дали треба така да се лекуваат? Дали ние имаме добар здравствен систем? Така.
Мораме да го менуваме. Но мора и не само како јас како градоначалник, ете, може ќе прашате и вела, ти немаш советничка листа, стоиш сама, како то, ти нема, јас треба да бидам мост меѓу граѓаните и институциите, локалните, републичките институции, нели така? Кој друг ако не? Прво, може и градоначалникот и не треба да биде политичка личност, треба да се бори за сите, јас така сметам. Премиерот, например, кој станува премиер, забореа твојата политичка позадина, затоа што си денеска на сите ти премиер, цела Македонија. Градоначалникот исто. А во Демократи препознав дека јас сум автентична, можам да бидам автентична, моите независна, моите мислења да се уважуваат и сите, како колку ги запознав и другите кандидати за градоначалници, се исто така, па и Јорго Огненовски, имаат иста таква насока, за да се направи Македонија убаво место за живење. За секој да биде виден и слушнат. Но можете ли да ни кажете дали постои нешто кај таа политичка партија, кај Демократи, нешто што се разликува од другите партии што сте го виделе таму, што го не сте го виделе во овие останати партии да се кандидирате, например, меѓу другите партии? Сакате да ви кажам нешто. Не. Кога пишував книгата, не знам, доста време постирав, јас ви кажав дека мојата ќерка има зетчето починато едно време, тоа беше времето на падот на Груевски. Таа година мене ме побара Зоран Заев преку Едиси луѓе да го отворам парламент, да ги отворам митинзите за да кажам за точно ова сега што го зборувам. Јас не сакам нити мене, нити било кој, најчесто кој ќе видам, еве сега во паралелно пред кампања се случува да видите зборува ледер владата со ретки боли, што во текот на година, 2 или колку владење или 4 години нема да ги спомна, нема да ги вида, а сега одма тие се, значи тоа е искористување на болните и обично и дописи правам до Народен правобранител, Хелсиншки комитет за човекови права, посебно децата. И јас велам, јас и против себе ќе зборувам, ако не сум во право. Така, нема што да се бранам. Ако не можам, а ќе се трудиш да можеш. Значи, сакам да кажам дека сакаат да злоупотребуваат исто и левица, проба и така, не да не ги именувам, а ова не се случуваше со Демократи. Значи, една добра конверзација дека сакаме да биде државата здрава, на здрави темели, дека еве сега конкретно за локалната самоуправа, дека потребно е децентрализација на локалните самоуправи, дека треба автономија, да може сами да си донесуваат некои одлуки. Јас велам во Словенија, кога бев, се имаше референдум дали да се изгради црква. Значи сега во Љубљана народот си одлучува дали му треба црква, дали му треба старски дом или центар за лица со попреченост, или да не ги пропуштиме центар за жртвите со семејно насилство. Дали треба развој на економијата, што Прилеп како поднебие нуди како ресурс, оти ние не можеме да се подприме на странски инвестиции. Денеска тие се тука, утре најдуваат нова поевтина работна сила и заминуваат. Колку мина остануваат надвор невработени? Каде тие? А ние ја имаме Пелагонија. Ние ја имаме во Прилеп. Прилеп требаше да живе од мермер и тутун.
Ние во Прилеп немаме уметничко училиште за обработка на финален производ од мермер. И туризам? И туризам, да, па сега скоро ја гледав таа мома скулптура, вика, неголемата може свинга во светот, народот не јас не имаме толку убави кујчички. Има идеи, има, сега не сакам и да ги кажувам своите идеи. Знаете што, во овие години партиите ми ги крадат идеите и сега ќе ви кажам дека во 2000 се не знам, да не кажувам точно, моите идеи и она што го правам за лица со ретки болести е на светски рамки запишано. Имате ден на ретки болести, страна, имате настани кои ги правите во Македонија, во градот, обично ги осветлување, цртање на рацете, боење или така нешто, балон, било зависи кога како, ама и додатно. Сега јас, например, таа, да речеме, може би 2020 да речем, викам, во Прилеп има настан, игралиште од соништата, живот од соништата за секој дете. Инклузивно игралиште, тоа е зацртано, запишано на светски рамки. Инклузивно игралиште за сите деца, меѓутоа, тоа беше и символика. Треба да се направи во Прилеп. Нема такво игралиште. Имаме простор на могила на непобедените, замислен простор. Барав да ми кажат кој дел јас да го осмислам. Видете, јас сум дизајнер. Дизајно го има на секаде. И ова е дизајн, и ова е дизајн. Така да, и че си го креирав како сакам јас тоа игралиште. Сега, се направи игралиштето, се направи настанот и се направи игралиштето, мислам дека UNDP, Општина Прилеп и Швајцарска амбасада. Мене никој не ме викна и си го јас го направив, да. Ако сакате, дојдете со децата и ние ќе ги отвараме. Тоа е злоупотреба на децата за твој афирмација. Ме разбирате? А никаде ти не стоиш. Друго, пред неколку години можете да најдете, да видите. Пишувам, јас работев во Дрекслер Мајер од Кавадарци, 3 години така ја пишував попат книгата кој одев. На работа, 8 месеци таму работев и барам од Дрекслер, исто од Гентерм барав донаци, затоа што автобусима прилепски работници одат во Кавадарци, значи Прилеп заслужува едно возило Дрекслер да донира. Донира возило, тогаш ме викнаја за со инвалидска количка, лани од Охрид, јас претежно Охрид седам и уметник, цртам некои слики. Општина Охрид, морам да кажам, дека помага на лицата со ретки со попречености, ни дава локација за да можеме да се презентираме и да се дружиме. Знаете како? И тоа е природна бања. Охрид, да избегаш од загаден воздух, од жештината. Сега, што се случува? Јас лани беше во август месец, не можам недела дена да станам од кревет со кичмата скроз. И така се откри дека сум парализирана после. И викам, јас издејствував, Дрекслер Мајер нас ни донесе возило во Прилеп и се јавувам во Прилеп, а до тогаш не знам никако се користи, се јавувам како може мене да ми помогна да ме зема со возилото. Не, вика, тоа е возило за 8 души и една инвалидска количка само за излет или не знам зашо. Ти го донесе? Не ме донесува. Јас не, пишува. Ти го донесе. Да. Не. И не е то поентата. Поентата кој е приоритет на работа? Приоритетот е болен човек или излет или групно патување.
Јас го донесов и ако видите, ќе видите дека на едно дете имам таму слики, имам снимки, детето има болест со мускулна атрофија, што не може да си ја држи главата, мускулатурата и вака држи, нема шансова кракават, не можевме со што да го однесиме да му мерат во Славе, овие заводите кои сте за помагала. И сега, викам, ни треба возило. Градоначалничите, погледнете го, детево, за него ни треба возило. Значи, јас ја знам наменава зашто ни треба. Јас не го видов во Прилеп ни да речам по улиците, малку излегувам. Се движам со такси, не можам да се движам многу. Гледате, ограничено ми, од лани ми е ограничено движењето, но успевам некако да се борам и да се справам, не се предавам. Ви помогна градоначалникот? Кога? За детето, за возилото. Дрекслер го донесе возилото. Ама толку. Не е за лична употреба, за групна. Кажете ми, која е вашата визија за наредните 4 години кога ви станале градоначалничка на Прилеп? Визија. Мојата визија е Прилеп да стане чист, модерен град, каде што младите ќе сакаат да останат и каде што секој ќе биде виден и чујан. Да нема да бидат дел од одлуките на градот, да понудат решенија, да ги сослушаме, да разговараме. Затоа што јас можам се да сакам да направам и да ветам, например, или да остварувам, меѓуто дали тоа на граѓаните им е потребно. Мораме да знаеме што точно и на граѓаните му е потребно. Нама чист воздух, здрава животна средина, развој, економски просперитет, без тоа нема Сака да кажете напред. дека ќе бидете отворена, ќе имате слух да ги слушнете сите граѓани, да. Тоа не е мала работа. Ви посакувам среќа, ако е така, Благодарам. ѓаволски тешка работа е тоа. Знам. Сакам малце да ве запрашам околу вашите главни приоритети околу програмата, нешто да спомнеме кои ви се така приоритети што ви го направили за да го подобрите вашиот град. Приоритети. И инфраструктурата и загодениот воздух се приоритети. Затоа што без чист воздух, чиста почва и чист воздух, почва, вода, воздух и без можност вие да се движите, секој треба да има пристап до секаде, вие не можете во ништо да не напредувате. Но имате решение како би го направите? Па сега инфраструктурата е таа што јас седам на улица која што знаете како во Прилеп еве денови пак ќе речам граѓаните толку многу се бунат рек Битола и тоа е проблем стасува. Меѓутоа кај нас цели планини се преместуваат, мермерна прашина имаме. Тоа сакам да прашам, треба да се установи кој загадува. Мермерна прашина, никој ти да одувни ветар си има. Кај нас е толку. Вика една комшивка, вика дојде мајка ми, не е битно од друго место и вика сега ги бриша, треба да се пореđe. Бришам прозорите, вика и утре дента па бришам, вика зошто, вика ги бришиш да не именувам. Па вика оди види, вака направи со прстот, доволно е да видиш шо е. Тоа е страшна работа, не загадено, страшна работа, нечисти улици, нечисти, јас да ви кажам дека покрај мојата, и не само мојата, јас секојдневно го гледам тутунски комбинат. Огромно пространство, огромни запустени згради. Липа, хотел, вие знаете кој е хотел Липа? Еден беше, ама како бисер на Прилеп. Денеска е руина. Не може да дозволите така. Има еколошка, видете, во општината има
и министерства за екологија, така, кај се тие инспекции. Значи, сите треба да си земат, да си сработат и ќе си биде општината многу почиста. Па и на крај краеви и казни. Една емисија имаше, одамна ја памтам, имаше емисија на некоја телевизија, македонските снаи и сите знаете што викат. Македонците се многу вредни, македонците се многу вредни, ама до портата. Така? Оти ние и сите, зато велам, сите треба да се слушна, сите да градиме. Оти кој ќе направите вие и вие ќе си го одржувате и сите треба да си го чуваме тоа што го имаме. Не може и општината да става од корпи за отпад, а вие на секој да ги кршите. Па макар која и да било партија. Капаче и сметнам што направила, ставила нови клупи, нови канти за отпад, така? Зошто да пустите? Треба да соработуваме ние, да, сите партиски, меѓутоа сите овде е премногу делби етнички, партиски, вакви делби, такви делби, а сите заедно живееме по едно небо, исти воздух, исто се разболуваме, нас ни треба, исто болницата ни треба, така? Да. И сите патиштата, сите ги користиме. Но да завршам околу културата ме интересира мене. Вие имате со што да се пофалите и со туризам кога би се спојиле тие две гранки. Дали имате некаков план, например, еве од Прилеп потекнува Џумерко, не можеме да го заборавиме. Стварно? Стварно. Мора да направите нешто повеќе за тој лик. Се борам. Мојата золва е сега. И Тарпео можете, барем на пример, еве, мене ми е нејасно зошто еден таков лик како Итар Пео потекнува, нели, од село помеѓу Битова, Прилеп, Градешница, мислам дека се викаше. Да, мојата Градешница. Да, нема спомен куќа. Нема, за жал. Имаш еден спомик, не знам кај е преместен овде онде, не е битно. Да. Мојот внук е тој малиот што викам посмрче роден, тој често нас ни е Итар Пео заштитен знак на здружение. Тој ни ги отвара и ако прам ревија на ден на ретки, вика јас дојдов од моја Градешница за да видите една баба плетела или така, му правам некои шеги да настапи, да се представи за пивофест, да го одржуваме духот на градот и на Итар Пео. Мојата золва Марија, ко почина Џумерко, свекор Џуме, ко почина тој, таја беше по Скопје, Коле Ангелевски правеше представа, истата представа, золва ми го глумеше Итар Пео. Да, сите глумци беа женски глумци. А јас да ви кажам, Итар Пео го промовирам и нашиот мајмун, пошто одам со бастун и секаде викам дека овај бастунот е од мајмунот. Зошто мајмун не игра во Прилеп? Знаете? Дали знаете? Зашто? Немало кој да му го држи стапот. Епа еве го јас да го подржам стапот на мајмунот. Прилеп е страшна работа за децата, за младите, нема младински центар, нема театарот го затвори, театарот е така. Страшна работа, дури некогаш пишував за театарот, ко се случи ова со Кочани за театарот, нели инспекции, после го затворија и Домот на културата и театарот, што е со театарските игри, имаме ние богатство, Маркови кули е преголемо богатство, манастири имаме да понудиме шо, меѓутоа никој не се интересира. За чудо големо сите зборуваат за некоја градежна мафија, а јас викам дури Прилеп не го сака нити градежната мафија, затоа што сите, ако видите сите министри кои се од Прилеп прече купат стан во Охрид, во Скопје и таму е градежната мафија.
Прилеп нема ништо. Гледав случајно и за социјални згради. Знаете што се гради? Не можете да кажете дека јас 5 души комши се собрали и ќе градат кој ќе го дале на инвеститор, дека то државата то не го гради. Така. Во програмата се зборува за инфраструктура, за култура, за здравство, за туризам. Може да им наброите 3 проекти што би ги направиле за да се подобри Прилеп, например, вака? Социјален град. Социјален град Прилепе. Ќе кажам дека сакам да се воведи некоја социјална продавница како начин да се помогни. Интересно. Да, на загрозените, да можат барем основните продукти да се набавуваат. Општината би го направила? Па сега со соработка со производители, во соработка со и локални маркети, во соработка така со големи, ние во Прилеп, и то да кажам, дека во Прилеп немаме Рамстор, немаме Lidl, немаме Тинекс, не знам таму Вајкик или ова. Ние прилепчани се толку на тој степен дојдени што тие одат да пазарат во другите градови. Битова. Да. Прилеп нема едно јавно WC. Пазете, иди туриста и нема каде и моли во продавниците или во маркетите или ете че седниш. Инфраструктура. Вака накрасно кажувам шо не мора да биде стрикно за ова. Да. Вие можете да утврдите кој за шо е наменето, меѓутоа има многу проблеми, треба многу средување, јас велам че работам, ќе се вложам себе си за тоа да биде исполнето. Социјална продавница, битно е да има центар за жртви на семејно насилство и исто така помош за лица со хендикеп. Рачунајте дека јас денеска сум вака, утре ако сум комплетно непокретна, каде, во кој центар јас ќе одам? Ќе останам на терет на моите деца. Значи, тие треба да не ода на работа. Тие си има деца, децата нивни се болни, некогаш тие се болни. Кој те толерира, приватник? Мене последен пат ми дадоа дизајнер, отказ ми дадоа затоа што не може да бидам, да одам на работа, бев на боледување. Ко појдов во инспекција да пријавам, ме отпушти од работа при боледување. На боледување ви да отказ? Да. За време на боледување? Да, за мене короната почна на 10 јануар 2020. Ко почна? 2020. Сега, бев до 15 на боледување, до 15 март на 16 почна карантин. Во меѓувреме, во тосето време што бев на боледување, јас добив отказ. Дека јас немам боледување, сите тие, јас не можам некого му да натерам, дајте ми документи, одиш на комисија и тој ти вика че ти се јавам кога ќе биде готови, така? Да. И тој ти вика газдата немаш. Мене не ме затоа викам, ко сум способна за работа, мене никој нема вака да ме толерира. Како може и така? Секој има право на боледување. Кога е болен, одам во трудова инспекција, пријавувам. И вака ми вика, ти одиш на работа да работиш или да одиш на боледување. Па велам, јас го користам, одам на работа за работа. А се беше до тока штупер. Одлично, те баравме. Јас си заминев може и на Малта. Те баравме, те сакавме, ама после многу ни е жал. Ти немаш боледување, многу ни е жал, па се мачиш, те гледаме. Знаеш како, па на емоциите фајча, дека тој толку многу те жали. И дојдов кај. И одам кај инспектору го зема телефону и ало, мајката исто има конвекција од газдата, ало Даниела, дојде работничка да пријави вака и вака. Треба да се јави или да појди директно таму да види шо е во списите, дали су, како е шо е.
И ко се вратив на работа, успеав да се вратам, успеав да се пониште, ја ги чувам тие документи, многу работи чувам. Ко се вратив на работа, ми вика, дали ти утре ќе можеш да ми кажеш дали утре ќе бидеш здрава за да идиш на работа. Се чутам. Мајка и син има две различни фирми, јас мајкава ме вика на разговор. Чутам, уште еднаш. И вака викам, слушајте, викам, и ми вика вака, ти ми го одземаш времето на едно просто прашање, не можеш да ми одговориш. И јас толку борец за човекови права. Викам, вие ми го одземате, мене времето, во кој својство јас сум дојде на кај вас на работа. Вие не ми сте предпоставена, вие не сте во нашиот колектив. Научете си го сино да каже. Да, јас не знам, нити некој знае. Вие знаете да ми кажете сега дали следнава минута ќе сме живи? Никој не знае, не па јас. И така, и тогаш и докторите ми рекоа, тужија државата затоа што боледувањето, па ми го прекинаја, како и шијалгија, и по нивниот прирачник било месец дена да сум на боледување. Ама почна короната, имав за магнет, имав за исследувања, и да не должам, успеав во 2001 да се снимам, пошто се, и знаете што, излезе дека имам рак на бешика. Така. Погрешна диагноза. Господја Јасминка, јас само сосема на крајот би ви посакал среќа и би ви поставил последно прашање, тоа е да се обратите слободно кон вашите прилепчани, зошто тоа они би гласале за вас, некоја завршна порака? Доколку прилепчани сакаат здрава, чиста средина, напредок, не зборнав дека многу малку зборнав во кој насоки би сакала да оди образованието, во кој на локалната да се образованието треба да оди на тој начин што ќе биде во текст и да се разгледа кои се локалните ресурси што може една општина да понуди. Вие не можете да нудите IT работници, не знам шо, или за потребите да ги обучувате странски инвестиции за обични процедури денеска цел ден так да го прави, или пак научни некои истражувања да произведувате некои млади кои можат научни истражувања да направат, а вие не му нудите каде ќе го вработите. Значи треба да се направат или развојни институти. Зошто, например, ние имаме програмери или било шо, еве за IT, картичка, ние iPhone имаме, ние туту имаме ни светот цигара која ќе заврти светот, имаме мермер кој ќе дава скулптури, готов производ, немаме уметничко училиште во Прилепак, ќе речам. Но што е тоа што ќе ги натера прилепчани да гласат за вас? Завршната порака. Завршната порака, доколку сакаат лице кое е едно од нив, затоа што јас кажав дека јас сум едно од нив, една од народот, можат слободно да гласаат за мене. Секој има право на одлука дека таа ќе биде, оваа општина ќе биде транспарентна, ќе се гледа да се направи буџет кој сите ќе можат да го видат, ќе ја градиме заедно и заедно таа општина да можеме да ја сочуваме. На поинаков начин тешко може да се развива општината, барем јас така мислам. Господја Јасминка Стојковска, ви благодарам што ни бевте денеска гостин и ви посакувам среќа на изборите. Благодарам и вас, уште еднаш на поканата. Се надевам дека во некоја друга прилика ќе ни видите повторно гостинка. Секако. Фала ви. Драги мои, тоа беше кандидатката за градоначалничка на општина Прилеп, Јасминка Стојковска од редовите на Демократи, а вие го гледавте најновото издание на Демократски импулс.